Znači nije smjena medijumska organizacija sastavljena od pomladi, da kažem, novinari, novinarki, entuzijasti i profesionalci koji što rabutime na promocija i podobruvanje na sastojbata na istraživačkoto novinarstvo u zimjeta i isto tako i na podobruvanje na sastojbata na žените новинарки во медиумската сфера. Ние веќе трета година ќе го организираме истражувачкиот филмски фестивал Скопје. Тоа е настан, значи веќе два пати се одржа во Скопје. Лани се одржа во октомври и беше посветен, последниот фестивал беше посветен токму на дезинформациите, се викаше темата носечката на фестивалот беше значи вистина лаги и лайкови. Низ фестивалската програма, значи филмовите кои што ги имавме на фестивалот, дискусиите, работилниците и така натака со најразлични гости од странство и од домашната медиумска сцена, ги разработувавме сите теми кои што се нели низ оваа призма, низ призма на дезинформации, спин, нели потрагата по вистината и така натака. Токму поради тоа дел од програмата на фестивалот се одлучивме да ја донесеме и во другите градови, да не биде само во Скопје. И за почеток баш тука почнуваме, значи во Штип и во Тетово ќе одиме оваа недела. И денеска ќе како дел од оваа дискусија ќе имаме проекција на филмот «Бајка за лажните вести» и исто така дискусија посветена на лажните вести. Како ви препознаваме лажните вести? Па има неколку, да кажам, основни еве насоки кои што се најпрепорачливи вака за веднаш инстантно препознавање на нешто што може да биде лажна вест. На пример, особено за младите важно е прво кога нешто ќе сретнат нешто многу невообичаено, сензационално и така натака, најпрво ако ништо друго да проверат на Google. Кога ќе го проверат на кога ќе го видат тоа на Facebook или на Twitter, значи најпрво нека одат на Google, нека видат дали некој друг медиум објавил вака национална вест, нели. Потоа треба да се види дали медиумот кој го објавува тоа е кредибилен. Значи може да се проверат, да се провери импресумот кој работи во тој медиум, дали е адресата на медиумот кредибилна или некоја чудна урала, нели, она горе што е адреса, дали е тоа некој чуден домен или пак е тоа познат кредибилен медиум. Исто така треба да се провери секако импресумот кој работи, кој стои позади тоа. Секако исто често се заборава и датумот. Може да биде точна вест, меѓутоа една вест во 2012 и една вест во 2019, значи нешто нели сосема друго. Така што тоа се некои основни, има уште доста, меѓутоа е кратко, тоа се некои основни насоки. И колку го нарушувате меѓу новинарите лажните вести? Дефинитивно, мислам за еден новинар, сега ако збориме, навистина би било пред се срамно нели за етиката на новинарот, на медиумот да пласира лажна вест. Грешки се случуваат кај сите, секако дека и новинарите, како и сите луѓе кои работат, грешат. Меѓутоа, она што е важно е да се преземе одговорност, да се утврди грешката, да се коригира, да се поправи, иако е навистина нели значајна и голема, ако тоа се не збориме за нели граматички некои грешки, меѓутоа кој е навистина значајна грешка, на крајот на крајот и да се извини, не мислам дека ние тука малку и за други работи, да кажам во нашата земја, навистина не е трагедија ако се признае грешка, ако се признае и ако се извиниме на крајот на крајот на публиката. Напротив, дури мислам дека таквите извинувања и преземање одговорност дури уште повеќе го зголемуваат кредибилитетот на еден медиум и на новинарите кај публиката. Кои би биле алатките за да се спречи ширењето на лажните вести? Постоја ли механизам што може да ги спречи? Па дефинитивно за една редакција најпрво факт чекинг, значи проверка на факти. И тоа и за новинарите како индивидуалци, меѓутоа и за една редакција, кај нас тоа малку медиуми го имаат, меѓутоа би било најдобро, идеално би било нели во секој медиум да има одредена личност која што ќе прави проверка на факти. Така најдобро би се заштитиле медиумите и нели се намалува секако и просторот за грешки. Е, ние како универзитет излегуваме во пресрет на организацијата ПИНА, која што го организира овој настан. Ние ги повикавме нашите студенти по новинарство и сите останати заинтересирани студенти да зборуваме за оваа исклучително значајна тема, многу актуелна во светот на медиумите. Мојот личен став е дека лажните вести како концепт најпрво направија добро,
па лошо за новинарството. Направија добро заради тоа што се луѓето почнаа да сфаќаат колку е значено и важно доброто новинарство, почнаа да сфаќаат и да разбираат дека треба да се инвестира во добро новинарство заради да за тоа да го сузбие лошото новинарство или лажните вести. Меѓутоа во последно време можеме да забележиме тренд на тоа дека политичарите генерално го киднапираат терминот лажни вести и го употребуваат во нивна полза како на нив им одговара, односно почнаа да етикетираат цели медиуми и новинари дека се лажни вести само заради тоа што пишуваат или прават нешто што на нив не им се допаѓа. За мене денешниот настан е многу позначаен од аспект на тоа да се едуцираат новинарите, не за тоа како да препознаваат лажни вести, туку да се едуцираат како да си го заштитат својот труд од етикетирање на тоа дека станува збор за лажни вести. Јас многу често во последно време се среќавам со луѓе кои што можеби не ги познавам, ме прашуваат што работиш, велам новинар, аха, лажни вести. Многу често не поврзуваат со лажните вести, иако мора да знае и јавноста и младите луѓе и општо јавноста и новинарите дека лажните вести како такви не ги продуцираат новинари. Туку станува збор за можеби средношколци, можеби студенти кои што немаат врска со новинарството, туку едноставно користат технологијата на интернет и начинот на глобално рекламирање за да заработат одредени пари. Конкретно сајтовите таму се повеќе пласираат лажни вести според вас, дали тоа така? Да, апсолутно, интернет е место на пласирање на лажни вести, меѓутоа ние и генерално светот некако пресериозно ги свати целите ситуации со лажните вести, па некако се обидува да воспостават некаква контрола врз интернетот. Јас лично по убедување мислам дека треба да има малку поголема слобода на интернет. Интернетот не е медиум, интернетот е простор, како и просторот надвор, на улица, како и просторот на тротоар, како и просторот на плоштад, тој простор не може туку така да се уредува во смисла на слобода на говор и апсолутно сум против секаква регулација на тој интернет простор. Мислам дека треба да се остави на слободата и во смисла дека пазарот сам ќе регулира, односно јавноста ако не ги клика овие лажни вести, тие нема да постојат.